Сѐ уште учиме стринг операции, но да се навратиме на нашата омилена тема. Се сеќавате на Фен? Фен ги претставуваше сите редови на шах одделени со коса црта. Еден стринг претставува осум посебни редови. Како би можеле да ги одделиме секој ред посебно? Пребарувајте со цел да стигнете до операцијата која може да ви помогне да ја направите таа поделба. Еден од начините е да го поделиме текстот по косите црти. А за тоа има посебна операција наречена сплит која прима стринг по кој сакаме да ја направиме поделбата. Во нашиот случај сакаме да направиме поделба по коса црта. Резултатот до таа поделба се осум одделни редови. Но што враќа сплит? Каков податочен тип? Што значат заградите после типот стринг? Одговорите на овие прашања ќе ги најдеме на нашата следна тема именувана како низи.